Добро утро, Марко, повторни дута, бе, веќе кога го напомена кафето, за многумина скупјани, всушност, ритуале во овие рани утренски часови, да дојдат токму овде во чаршијата, во една прекрасна атмосфера и да пијат кафе. За мене не е ритуал, но решив така да ми пројде на некој начин ово утро и моето кафе прво да го испијам со мој денешен гостин Елвир Садиковиќ. Добро утро и добро дојдовте во нашата утренска. Добро утро и вам и добро ве најдовме. Дефинитивно викаат дека всушност чаршијата е срцето на градот и дека има некој уникатен дух, но дали тој дух со текот на времето е променлив или си уште се држи тоа овде во чаршијата? Па, како што и кажавте во најавата, чаршијата е срцето на градот Скопје, духот на градот Скопје. Тоа е еден мултикултурен, мултиетнички споменик кој што датира од отоманската, значи во времето на отоманскиот период. Чаршија која што навистина изобилува со многу големо, значи културно историско наследство, многу значи културно историски споменици кои што датираат од различни временски периоди. Значи на чаршијата имаме исто така, имаме и тврдината Кале која што значи датира од времето на Јустиниан I, а секако дека имаме и доста останати објекти кои што датираат од, како што кажав, од различни временски периоди, од рано христијанскиот период, па имаме време на отоманскиот период, значи имаме црквата Свети Спас, после имаме еден многу поголем дел од џамиите кои што се сконцентрирани во центарот на чаршијата. Го имаме Безистенот, еве се ние моментално се наоѓаме баш во уличката во горниот дел од горната страна, значи од влезот на покриената чаршија Безистен. Така да можеме да кажеме со еден збор, чаршијата навистина е едно прекрасно место и можам да кажам дека место кое што е фактички, со еден збор кажавте, духот и срцето на градот Скопје. Дефинитивно имаме нешто кое што вреди да се покаже на туристите. Потука ќе ве прашам што најмногу сакаат туристите да видат овде, дали може би овие објекти кои што ги напоминавте, Безистенот, џамиите, црквите, или пак храната, кафињата овде, луѓето? Видете, Скопје е мощно интересантен град, мощно убав град. Тоа не само што ние тоа го велиме како туристички работници, меѓутоа тоа се импресии и забелешки од странските гости кога посетуваат. Значи Скопје како градот знаеме поделен на две страни, значи од реката Вардар, десната, значи новиот дел на градот Скопје и левата страна на реката Вардар, значи стариот дел на Скопје каде што доминира старата скопска или турска чаршија. Секако дека тоа е комбинација на вкусови, комбинација на задоволства, има што да се види, навистина странските гости обично кога доаѓаат се воодушевени и од новиот дел, значи на градот Скопје со сите свои содржини, тоа мораме да го потенцираме без разлика. Повторно јас ќе кажам како туристички работник, не навлегуваме во вкусови околу тоа проектот 2014 дали е добар или не е добар, меѓутоа навистина привлекува големо внимание, а секако дека преку камениот мост кој ќе се помине во стариот дел на чаршијата, значи исто така се воодушевени со, значи тој ориенталниот излет на чаршијата кој што и преска кажавме е срцето и душата на градот Скопје. Тука е секако во чаршијата, имат многу работи да видат, не знам дали се нашите гледачи упатени, нашите сограѓани, нашата стара скопска или турска чаршија е втора по поголемина во Европа по капали чаршија. Значи според некои информации, значи отоманскиот период некаде е запишано дека во 16-тиот век, некаде се спомнува дека во 15-тиот век е направено за време на отоманската империја налик на покриената чаршија или капали чаршија во Истанбул. Меѓутоа, заради повеќе природни катастрофи, значи земјотресот 1555 година, потоа големиот пожар предизвикан од австро-унгарскиот генерал Пиколомини во 1689 година, исто така го разорува Скопје. И конечно, катастрофалниот земјотрес 1960 година, значи го руши Скопје, во кој поголемиот дел од старата скопска турска чаршија беше разрушен. Следуваат години на реставрација, значи на реконструкција. Тоа што е направено, направено е. Можеме да кажеме дека чаршијата можеби го нема оној автентичен
излет како останативе чаршиеве, јас ќе кажам како Капали чаршијата во Истанбул, па дури баш чаршијата во Сараево, во Босна и Херцеговина, меѓутоа по својата големина, по своите содржини, по своето културно историско наследство, можеме да кажеме дека е едно од најпосетуваните во регионот. И секако дека самите странски гости, туристи, групи, индивидуалци кои што доаѓаат со страна се воодушевени со овие прекрасни улички на чаршијата, значи чаршијата имал свој живот, значи имал свои еснафи, имали свои занаечи, секоја улица си имала, значи посебна била улица дали за јорганџи, дали за тие кои што правеле папуџи, значи стари занаети кои што кујунџи, ковачи, казанџи, значи секоја улица си имале свој, значи за нечи кои што работеле и сето тоа како една целина, значи ја создавала чаршијата. Исто така мораме да кажеме дека внатре во чаршијата, значи имаме доста тие културно историски споменици, како што е кажавме црквата Свети Спас, кој што се наоѓа веднаш под калето, потоа имаме во централниот дел на чаршијата е Мурат Пашината џамија, потоа имаме хановите, тоа се места кај што или одмаралиште за караваните. Значи мораме да објасниме зашо се и кои се тие одмаралишта, земајќи во предвид дека тука, значи со самото пронаоѓање на свилата во Кина, во времето на римјаните, а подоцна и во време на Отоманската империја, тука поминувал патот на свилата, или Вија Игнација, кој што поминувал ни Скопје. Тие одмаралишта или тие ханови се правени тука за да можат тие караваните да се одморат и да си го продолжат својот патот до својата конечна дестинација, а конечна дестинација била Венеција. Така да можеме да кажеме генерално интересантно едно место, навистина прекрасно, меѓутоа морам да кажам дека малце треба да се поводи сметка за да се самата стара чаршија одржува, значи повеќе да има, да се повеќе чисти улици, повеќе да се осветлени. Еве јас по тој повод би сакал и да апелирам до градските власти малце да преземат повеќе некои активности со цел да се одржува чаршијата, бидејќи навистина еден богат споменик кој што можам да кажам дека плени многу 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 внимание во регионот и во светот. Верувам дека плени внимание како и на домашните и на странските туристи. Тука сакам да ве прашам од каде најмногу доаѓаат луѓе да го посетат Скопје и старата скопска чаршија, веќе кога напоминавте дека треба да ја чуваме чаршијата, дефинитивно не само чаршијата, треба да ги чуваме сите знаменитости не само во Скопје и во Македонија. Потука ќе ве прашам со какви се проблеми се соочуваат, односно вие забележувате во негативен контекст и што туристите забележуваат во негативен контекст за градот Скопје. Видете, имам многу, јас и во минатово на повеќе медиуми телевизија изјавив како подпредседател на Македонската асоциација, значи на туристички водичи и придружници, како човек кој што веќе 30 години работи како туристички водич, ние ги знаеме тие критични точки во градот и секогаш апелираме до градските власти, до институциите да преземат мерки со кое што ќе се коригираат тие недостатоци со цел да се збогати таа туристичка слика на градот Скопје. Еве, на пример, можеме да кажеме за чаршијата. Чаршијата, значи, има многу недостатоци во однос на, значи, имаме многу питачи, имаме кучиња, скитници, значи, не е доволно осветлен, значи, хигиената не е, значи, доволно, треба да се поводи малце повеќе сметка околу хигиената, бидејќи е навистина едно место кое што можеме да кажеме дека во текот на денот многу многу имаме туристи. Туристи имаме од цел свет. Значи, не е само од нашата држава, не е само од Балканот, не е само од Европа, туку имаме од цел свет. Значи туристи кои што доаѓаат, и ја можам да кажам дека во минативе 10-15 години со самото можам да кажам збогатување, ако можам да кажам со еден збор на централниот дел на градот Скопје по штадот, со сите тие содржини, секако и со еден дел од чаршијата, значи самиот град Скопје привлече големо внимание на странските туристи и во минативе години, значи бележиме голем, значи подем на туристи. Од година во година се повеќе имаме туристи, меѓутоа нормално дека овие критични точки кои што ги имаме во градот, тоа е значи нечистотијата не само во стариот дел на градот Скопје, туку и во новиот дел на градот Скопје, кучиња, скитници, питачи, значи имаме џепароши, исто така ние повеќе пати упативме апели до Министерството за внатрешни работи да се преземе малце безбедноста. Значи имало таков проблем со туристи? Апсолутно, имало туристи, имаме кражби на автобуси, имаме кражба на нафта, значи имавме на гости од Хрватска, од Турција, на кои беше извршен грабеж.
значи на кале сред бел ден. Така да сето тоа остава еден негативен впечаток, ме сваќате, и во смисла и негативна слика за самиот град. Бидејќи покрај тоа се вие можете да правите многу голема промоција за градот Скопје и за државата, меѓутоа ако не ги решите овие основни работи, значи овие основни недостатоци, ја мислам дека тоа можеби ќе има негативно влијание. Значи, врз туристите, бидејќи сите туристи кои што заминуваат од едно место, секако сака да заминат со позитивни, значи, убави спомени печатоци, со цел да се привлечат уште поголем број на туристи. Меѓутоа, за жал, како што кажав, во минатиот период немаме некое подобрување на таа ситуација. Еве, можам да искористам ова прилика, каде што се наоѓаме во старата турска чаршија, можете да видите, се наоѓаме на една улица, многу близко до Безистен, како што може да видат нашите гледачи, а и со граѓани, јас ги повикувам да дојдат на едно утренско кафе, прочем јас и ти, Марија, денеска овде, како ќе го имаме нашето прво утренско кафе, може да дојдат да видат дека оваа улица заживе. Порано дека беа мали магазини затворени, некои дуќани, меѓутоа еве јас можам само да ги пофалам собствениците, тоа се млади амбициозни луѓе кои што смогна сили, значи вложија многу труд, инвестиции, ја разубавија ова улица, и навистина можам да ви кажам дека ова е навистина за пофалба. И гледаме дека од ден во ден се повеќе и млади, и странски, и домашни гости ги имаме овдека, значи на кафе, на турско кафе или на некој од убавите кафиња, италијански кафиња кои што се наоѓаат во овие кафичиве, може да уживаат во тие задоволства, и се надевам дека еве и во идниот период овој тренд ќе продолжи. Ве благодарам многу за разговорот, ги посочивме и убавите моменти, оние негативни моменти токму на оваа тема. Се надевам дека ќе се решат тие проблеми со самото апелирање вака јавно, и ние ќе се продолжиме да го пиеме кафето зад камерите и се разбира нареден пат, односно идниот пат, повторно можеме да дојдеме овде и да пиеме пак утренско кафе во чаршијата. Секако ви благодарам и вам, и се надам дека ете преку овие прилози, преку овие јавување ќе влијаеме на институциите малце да е подобра таа туристичката слика на градот Скопје. Ви благодарам. Благодарам уште еднаш. Ние ќе продолжиме да го пиеме нашето прво утренско кафе токму овде во старата скопска чаршија зад камерите, а секако ве поканувам, доколку имате слободно време, да дојдете овде и да ја посетите старата скопска чаршија, да го почувствувате токму тој уникатен дух на чаршијата, и секако оние кои што некад сакаат повеќе да ја гледаат нашата утренска програма, дефинитивно останете на фреквенција на Телма телевизија да слушнете и други интересни содржини.